Единствено во Кочани дрвата за огрев годинава не се проблем. Овде е завршена доставата на дрва на над 90 на сто од нарачателите. Освен домаќинствата, дрва добиле и сите организации и училишта кои направиле нарачки во текот на 2017 година. Имавме мали потешкотии, меѓутоа заедно со моите вработени, благодарност јавна и до нив. Значи, во овој временски период го искористивме максимално, за да успееме сите обврски, уште еднаш повторувам, што ги имавме за носење во текот на 2017 година, успешно ги завршиме. Во меѓувреме, целосно е комплетирано и означувањето и испораките за приватните шуми со кои тие соработуваат. И веќе во ознаките и испораката, пошто ние паралелно со државните шуми работиме и со приватни шуми, ги завршивме ознаките и испораките и на луѓето кои имаат шума во сопственост. Оние граѓани кои во моментов бараат огревно дрво, истото ќе им биде испорачано во следните неколку дена. Сме во состојба да секојдневно секој заинтересиран може да дојде во нашата подружница, дали ќе сака огревно дрво прва класа, дали ќе сака огревно втора класа, значи може да дојде слободно секој ден да си земе профактура, да си ја плати веќе во наредните 2 до 3 дена огревното дрво да го добие на својата адреса. За разлика од Кочани, речиси во сите останати општини има проблем со огревното дрво. Најлоша е состојбата во Штип и Делчево. Во Штип пензионерите останаа без порачаната и платена бука, а во Делчево речиси воопшто не е вршена сеча на огревно дрво поради доцнење на тендери.